Новата позитивна листа ќе биде активна од среда, најави денес министерот за здравство Арбен Таравари. Позитивната листа треба оваа сега да помине, а до крајот на годината да видиме дали можеме уште еднаш, со уште неколку лекови да ја прошириме. На листата, според најавите, ќе има нови девет лекови. Дали во меѓувреме има нешто спорно? Апсолутно не. Значи, прифатени, нема некаков, да речам, некаква голема финансиска импликација. Со ова, после 14 или 15 години ќе биде проширена позитивната листа, а се надевам до крајот на годината ќе се обидеме, ако можеме, уште еден зафат да има од уште неколку лекови. Денес министерот Таравари не одговори кога 1170 лица медицински персонал кои работат со договор на дело ќе добијат трајно вработување, но потенцираше друго. Следната моја заложба ќе биде да видиме и овие кои што подолг период, посебно среден медицински персонал, кои што подолг период работат и немаат решение за работа, да најдеме и за нив решение, за да до крајот на годината и тие да бидат редовно вработени. Во меѓувреме, со одлука на влада, 600 специјализанти ќе бидат вработени во наредните две години, односно по 300 секоја година, со што високо медицинскиот кадар чувствително ќе се засили, објасни Таравари.